Економијата во фокус на најобимниот отчет на ВМРО-ДПМН. Председателот Никола Груевски пред членството го презентираше сработеното во изминатите 10 години. Како што истакна, станува збор за реализирани над 3500 проекти, мерки и реформи. Преку нив отворени се дури 150.000 работни места, од кои речиси 29.000 се реализирани само во последните две години. Се отворија 150.000 нови работни места. Твое видување. Кои беа според тебе клучните работи што ги завршивме во тој период и во овие две години особено, што ги предвижија овие вработувања? Намалувањето на невработеноста е нашиот најголем успех како влада и нема друг рецепт за намалување на невработеноста од оно што го знаевме од првиот ден. Многу труд, пот, посветеност и многу правилни одлуки. Одлуки во насока на главните економски политики што ги носевме во изминативе 10 години. Еве, јас ќе кажам само неколку работи што, според моје мислење, се најзначени во тој дел. Прво, успеавме и покрај кризите што ги спомнавте во светот и во Европа, Република Македонија да оствари просечна стапка на раст на економијата од 3% во периодот 2007-2015 година. Тоа е четврти најдобар резултат во Европа. Заклучно со денес, со, да речам, во изминатиот период од неполна година дена, вкупно со овој проект се креирани 15.200 нови работни места. Тоа е во просек 60 нови вработувања секој ден, или како да сме отвориле 15 фабрики од по 1000 лица. Значи, толку како резултат на овој проект. Намалувањето на невработеноста е резултат на одличните економски политики, потенцираше Груевски. За време на светска економска криза донесена е одлука за намалување на даноците и одржување на исто ниво, пошто земјата е лидер во светот со стапка од само 7,4%. Тоа е услов странските бизнисмени да се одлучат да инвестираат во Македонија и да допринесат да се зголеми извозот од државата. Виктор, како е во зоните? Колку имаме вработувања во технолошко индустријските развени зони? Председателе, во моментот во зоните имаме 23 компании кои работат активно или ја реализираат својата инвестиција и овие компании во моментот имаат креирано 5300 работни места. До крајот на годината нивниот план е да додадат уште дополнителни 1800 работни места, што значи дека оваа бројка ќе биде 7100 луѓе во зоните, само од оние компании кои во моментов се таму присутни. Значи само во зоните 7100 нови работни места. 7100, така? Но во моментот, кога овие компании ќе стигнат и кога стигнат до оптималната вредност на нивните бизнес планови, ќе бидат вкупно креирани над 16.500 работни места само од овие 23 компании кои во моментот се. Јасно. Од 23 компании што веќе инвестирале, сега има 7100, а ќе стигнат до 16.000 и 500 нови работни места за една, две, три години од сега. Последните неколку. Плус тие новите што ќе дојдат во иднина на кои што силно работиме. Абсолютно. Водко, што е со другите странски инвестиции, што не се во зоните? Колку тие имаат остварено вработување, колку имаат отворено нови работни места? Председателе, во изминатиот период, доста компании инвестира надвор од зоните. Тие до сега вработија над 10.300 вработувања имат остварено. Со тоа што ќе расне тој бред дополнително, бидејќи дел од компаниите барат дополнителни вработувања во нивните компании, со тоа што доста од компаниите тек се на почеток и допрва ги отварат своите капацитети. Груевски пред партиските министри и директори истакна дека Македонија се гасифицира. Вице-премиерот Ставревски информираше дека во јуни се очекува завршување на делницата од Клечовце до Штип. Очекуваме до крајот на јуни 2016 година, за неполни 2-3 месеци, да биде целосно завршена. Цевките се веќе поставени, се врши тестирање, така да во јуни очекуваме да биде пробно тестирање на целата делница од Клечовце до Штип и ќе имаме гасовод од Клечовце до Штип. Во исто време, отворени се тендери за три нови делници. Првиот тендер е од Штип до Неготино, кој што ќе го опфати ТЕЦ Неготино, односно ќе се донесе газ до Неготино и тој се очекува да почне со градба во јуни. Втората е од Скопје до Гостивар, кој што ќе почне со градба во јули месец. И третата
која што очекуваме да започне некаде до септември, е од Неготино преку Прилеп до Битола. Министерот за транспорт и врски Мисајловски реферираше за текот на изградбата на патната инфраструктура. Под полна пареа се градат дури три автопати, а завршени се 510 км регионални и 750 км локални патишта. Паралелно ги работиме сите три автопати, имаат одлична динамика. Демиркапија Смоковица, инвестиција од 210 милиони евра. До сега имаме прогрес од прилика 73%. Милатиновци Штип имаме од прилика прогрес од 36%. Додека Смоковица Гевгели исто така работиме на автопатска делница и Кичево Охрид. Кичево Охрид не е најголемиот и најкрупниот проект. Станува збор за инвестиција од 374 милиони евра. До сега имаме севкупен градешен прогрес од прилика 18%. Или накратко да резимираме, преку 142 км нов автопат или 800 милиони евра директно средства за инфраструктурата. Се вложува и во железницата, набавени се и нови возови и вагони. Двата аеродрома уриваат рекорди по бројот на патници, но и нови воведени дестинации. Груевски подсети и на зголемувањето на платите на администрацијата и пензионерите, кои имаат и бесплатен превоз во јавниот сообраќај, а на владен трошок можат да посетат и некоја од бањите во државата. На сметката на земјоделците за развој на аградот пак легнати се дури 1 милиарда и 55 милиони евра.